Што мислите за запуштањето на езеро Треска? Трагедија. За мене е трагедија. Јас таму израснав, ова што се случува е страшно. Па што да мислам, тоа е одамна запуштено, значи убаво е да се обнови, да се изреновира, да се направи, тоа е едно убаво место каде што скопјани може да одмараат и да уживаат во него. Па најлошо може да кажам, не мислам добро. Да, многу убаво беше, ама ете го растурија, така. Жално. Дали вие сте оделе таму? Сум одела, сум давала 5 години самопридонес за да се направи езерото, што значи тоа езеро е на граѓаните, односно на градот Скопје. За да се запостави вакво какво што е сега, е жално и штетно. На езеро Треска беше, јас сум малце постар и знам како било. Било супер. Народ, приколки, пуно гужва, хотели, ресторани, свадби, луѓето правеа тамо. Све било океј. Од аеродром фати автобусот и сме ишле сите, цело мало друштво, све. Сега е, сум бил пред 10 години, може хаос, катастрофа, тоа депонија, немој рамна. Да, во моето детство да, многу често. Да. Да. И многу ни беше убаво, да. Сте оделе таму, сте се забавувале со пријатели? Фамилиарно, со деца, со тоа многу убаво. Да, сме оделе. Да, да, па затоа кажувам ја. И децата кои мали беа, па сум ги носел и нив. Нема. Сега, како вика, со Господ напред. Имате убави мемории од таму? Како не? Прекрасно, преубаво. Да, прекрасни. Прекрасни мемории од детството, од младоста. Нешто вака посебно се сеќавате што ви се случувало таму, како изгледало местото? Па беше убаво, беше пристојно во тоа време, значи ни беше убаво. Сигурно би можело да биде и нешто поубаво, меѓутоа на нас како деца убаво ни беше во тоа време. Многу убави. Многу убави, не можам да ви објаснам. Тоа беа приколки таму, убав амбиент, многу убаво за децата, мали базенчиња за малите дечиња, се беше прекрасно. Да го имаме сега, би уживале сите во него. Се сеќавате што се имаше на тоа место? Значи, имаше приколки, имаше плажа, се сеќавам, имаше тоа бетонирани вака и накоси, така тоа малку фаќаше такво лизгаво од мов, да, привлегувањето, меѓутоа за нас беше многу убаво и интересно. Се разладувавме таму. Сметате ли дека треба да се обнови езерото Треска, целиот комплекс? Да. Се што треба, што постои треба да се обнови и да функционира, да не се запушта и да биде ѓубриште. Да. Треба да се обнови и младите да идат тамо. Кај ќе идат младите? Мора да се бањаат вамо, ќе се сунчаат. Кој нема пари, тука ќе иде. Кој има, ќе иде по странство и во Охрид. Па треба тоа, зашто да биде растурено така? Да. Дали фали нешто вакво сега на градот? Како не? Не да фали, ептен. Да. Сметате дека треба да се обнови местото? Апсолутно, апсолутно, да. Треба да се обнови.